Здраво! И денес, како и секогаш до сега, ви нудиме интересни содржини во Light магазинот. Една од оние од кои што ќе можете да ги проследите за денес се однесува на представата Лола, која вчера се играше во рамките на 29-тото издание на Штипско културно лето. Останете заедно со нас и погледнете што уште имаме подготвено само за вас. Започнуваме со рубриката «Љубов и секс», а таа се однесува на знаците кои што се сигурни кога изневеруваат девојките, а кога момчињата. Постојат неколку сигурни знаци за неверство, па открите ги и реагирајте на време. Кога момчињата изневеруваат, обраќаат поголемо внимание на својот изглед. Често се случува неконтролирано да трошат без конкретно образложение. Не го испуштаат мобилниот телефон од рака, а треба да ви биде сомнително и доколку ноќата работи во неговиот автомобил што ги крие од вас, или пак има зголеми на километража. Ако жените се одлучат на неверство, почесто ќе одат во теретана. Тие се попредпазливи од момците, па допишувањето ќе се одвива преку емајл. Друг знак кој треба да алармира на неверство е пречестото излегување. Не мора да значи, но може да разбуди сумнежи. Продолжуваме понатаму со рубриката «Занимливости», а во неа ви нудиме малку поголема доза на адреналин и уживање. Тобоганот Фаркут во април годинава влезе во Гинисовата книга на рекорди како најбрз и најголем тобоган на светот. Посетителите ќе имаат можност да се спуштаат од 50 метри висина, кога за јавноста и официјално ќе биде пуштен. Инаку, Фаркут на германски значи лут, а името му е соодветно, бидејќи брзината на спуштање е 105 км на час. И конечно, долго најавуваниот прилог кој што се однесува на представата Лола. Социјалните теми секогаш се дел од содржините на театарските представи кои произлегуваат од првиот приватен интимен театар од Битола. Штипјани имаа несекојдневна можност да ја погледнат представата Лола во режија на собственичката на овој театар, а станува збор за монолог кој на најоригинален начин беше представен од страна на актерката Македонка Илиевска. Ние постоиме 4 години, од кои што 2 години неофицијално, 2 години сме регистрирани официјално и постоиме легално, правно. Веќе од октомври, неполна година, но скоро кон годин, имаме свој простор. Нашиот театар можеме да примиме најмногу до 70 или 80 луѓе публика. Правиме помали независни представи, најмногу до 20 или 30 глумци, за да можеме финансиски да ги одржиме. Инаку ние соработуваме со Министерството за култура, кој што ни помага редовно за реализирање на нашите проекти, и Општината на град Битола исто така, но функционираме од приватни спонзорства, продавање на карти, на билети, така да не живееме 100% од нашата театарска активност, но мислам дека ако човек има агенда, ако има стратегија, слободно може да една независна трупа да постои. Веќе неколку недели јадеме леп и паштета. Само леп и паштета. Дркаджиите кои што звонат рано на утро по телефонот, немаат никаква представа колку искрено стенкам од глад, од ужас и од страх да не останам пак без работа. Прекрасна беше представата и многу добро беше одглумено. Поготово ми се допаѓа темата, актуелна. И исто во моментов јас престојувам во Штип, но живеам во Холандија.
и темата циркулира, да кажам, низ цел свет. Представата ми е прекрасна, значи. Уживам да ја гледам. Актерката ми е доста добра пријателка и исто така, значи, посебно дојдов и за режисерката, и за актерката. И мислам дека секој ден треба да ја види Лола, представата, посебно женската популација. Филип Марев купува фабрика. Фабрика за цигари, Лола! Што разбираш од цигари, бре, Марев? Ништо, ти си купам советници. Ќе го разработам објектот за една година и потоа ќе им го продадам на италијанците. Јас сум засега режисер на представите на Интимен театар. Значи, досега имаме 4 представи продуцирано во Интимен театар, со нив го водиме репертуарот. Премиерата на монодрамата Лола, која што вечер ве играме во Штип, беше минатата година во јануари во Буенос Айрес, Аргентина, поточно во едно мало градче Сан Педро во близина на Буенос Айрес. Таму останавме 2 месеци, представата ја изиграхме 2 пати. Инаку сме биле и во Србија со представи на Интимен театар и се надеваме во иднина многу почесто да патуваме. Представата се играше во рамките на 29-тото издание на Штипско културно лето, а како дел од оваа манифестација за вечерва во 21 часот во Уметничката галерија Безистен е предвиден концерт на гитара на Тања Јанкова. Денес не планирате ништо досадно, вие вашите пријатели се зафатени, но ние имаме идеално решение за тоа како да ги пополните вашите досадни часови. Тоа е предлог филм. Robert's residence. Welcome home, Sydney. You're a survivor, aren't you, Sydney? Scream 4 или Врисок 4 е филм од 2011 година. Режисер на филмот е Wes Craven, додека писател на приказната е Кевин Вилемансон. Приказната е за Синди, која се враќа после 10 години на старото место на живење, а се ќе се измени по повикот кој ќе посака добре дојде. The new version, you know, 2.0. The killer should be filming the murders. That's a natural next step in psycho slasher innovation. Go ahead if you have the guts. Well, it's time for someone new to die. These aren't just random killings. There's something really scary about a guy with a knife who just snaps. You like horror movies? It's for you. Живејте го секој ден како да ви е последен. Ова е пораката со која што го заокружувам нашето денешно лајтовско дружење. За повеќе содржини можете да кликнете на televizijastar.com.mk или на tvstar.com.mk. Имајте убав остаток од денот. Со нови содржини, гледаме утре. Чао!